Министрот за здравство Никола Тодоров уште еднаш напомена дека системот во здравството со кој се предвидува плаќање по учинок на лекарите ги покажал очекуваните резултати. Тој изјави дека некои од директорите на клиниките го известиле дека системот е идеално дизајниран и дека го добиле токму она што веќе го знаеле. Лекарите кои подолго време биле неработници се казнети, а оние што биле мотори на здравствената установа се наградени. Како добар пример за успешното функционирање на новиот систем во здравството, тој наведе дека постои случај во една од скопските клиники каде 99% од лекарите земале 100% плата, а само еден лекар бил награден. Имаме една установа, тоа е една од клиниките тука во комплексот клиники, каде што е постигнат тој еквилибриум кој што го најавував, кој што е можен. Односно имаме ситуација во една клиника да сите доктори имаат 100% плата, а еден е награден. Значи, се она што го кажував како можност е реализирано. Некаде имаме посериозни разлики, некаде имаме 50% од докторите кои што ќе осетат разлика, некои ќе бидат наградени, некои ќе бидат казнети. Тодоров не кажа за која клиника станува збор, зашто наскоро ќе биде објавен целосниот извештај околу резултатите од воведното плаќање по учинок. Тој е убеден дека ваквиот систем не го доведува во прашање правото на избор на пациентот. Ако пациентот не сака одреден доктор да го прегледа или оперира, тоа и ќе биде, нагласи министрот.